Возачите да бидат одморени и да бидат внимателни при високи температури, апелира Републичкиот совез за безбедност на собраќајот на падиштата во рамките на летната кампања за безбедно лето 2022. Тие велат, правете почести паузи за време на паузите, излезете од возилото, бидете внимателни при високи температури, раздвижете се, напите се кафе, вода или безалкохолни пијалаци. Ако се чувствувате уморни, застанете. И ако имате потреба од поголем одмор, без разлика кое време од денот е, одспите одреден временски период, за да можете потоа безбедно да го продолжите патувањето. Советуваат од Републичкиот совет. Во препораките се наведува, возачите да бидат информирани за временската прогноза и особено внимателни, кога температурите се над 30 целзиусови степени. Од Републичкиот совет апелираат до возачите да се погрижат за разликата во температурите во моторното возило и во надворешни услови да не биде поголема од 7 степени, за да нема несакани последици по здравјето при излегувањето од моторното возило. Доколку им пречат сончевите зраци, кои често ги изморуваат очите, да користат очила за сонце. Да бидат особено внимателни доколку возат за време на викенд, кога е зголемена густината на сообраќајот, но и кога возат ноќе, кога е намалена видливоста на патиштата. Ако се патува на подолги релации и се преминуваат граничните премини, Републичкиот совет за безбедноста на сообраќај на патиштата советува без оглед на тоа колку време се чекало да не се зголемува брзината над препорачаната. Тие велат, бидете одморени и правете соодветни паузи со цел да стигнете безбедно на посакуваната дестинација. Укажуваат од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата во препораките за возење во летниот период, а ги наведуваат и стандардните препораки за почитување на правилата и прописите во сообраќајот. Да не се употребува мобилниот телефон за време на возењето, брзината на движење да биде пропишаната, да не се престигнуваат непрописно други учесници во сообраќајот и да се користи сигурносен појас.